повеќе од 20.000 самуни се очекуваат да се направат на овогодинешната традиционална манифестација Самун Емтатлија во Обштина Радовиш. А атракција ќе биде и джиновскиот самун, кој се очекува ова година да биде најголем досега во Македонија, вели Станко Манчевски. Освен во вкусната храна, самуни и традиционалниот десерт татлија, ова година посетителите ќе може да уживаат и во богатата културно-забавна програма, проследена со танци, фолклор и музика, како и македонски и странски изведувачи. Самуни татлија е традиционална манифестација во која, освен богатата културно-уметничка и гастрономска понуда на нашите гости кои ќе бидат викендов присутни во Радовиш, ќе им понудиме и добра забава и добро уживање. Локацијата за ова година за прв пат ќе е на старата локација на стариот градски пазар во Радовиш, бидејќи во моментов таа чиста локација, тезгите ги префрливме на друга локација во Радовиш, ќе се гради нов пазар, па ете на некој начин, на свечен начин, да му се заблагодариме на старото градско пазарище што не служише повеќе од 50 години. Значи, еден вид, една опроштена забава, ја избравме таа локација таму да ја направиме традиционалната манифестација. Главна звезда на манифестацијата во сабота вечер ќе ни биде Милица Павлович. Во петокот ни се имаме поголема, повеќе културно-уметничка програма со повеќе гости од Република Македонија. Така да мислам дека сите они кои ќе дојдат викендов во Радовиш имаат за што да уживаат и ќе имаат со што да се забуваат, бидејќи рековме во чест на сомонот, традиционалниот радовишки сомон, и во чест на татлијата, традиционалното благо, ќе пееме, ќе се забавуваме и ќе биде интересно. Да, рековте дека како и секоја година, ова година ќе го правиме джиновскиот сомун и сакаме ова година да го направиме најголем до сега во Република Македонија. По соглед на тоа дека очекуваме с големен број на гости, бидејќи имаме убаво време, богата културно-уметничка програма, очекувањето се дека ќе продадеме некаде на околу 20.000 сомуни. Радовишани веќе 9-та година поред се домакини на оваа манифестација која трае 3 дена. Организаторите велат дека настанот прерасна во традиција на градот и се надеваат дека како и минатите години, така и ова ќе угостат што повеќе посетители и љубители на традиционалната храна и добрата забава.